Здраво на сите! Денес ќе правиме цветна погача. А за рецептот ни е потребно 500 грама брашно, 25 грама свеж квасец, 320 мл млако млеко, една мала лажичка шекер, една мала лажичка сол, две лажици масло за јадење, едно јајце и една лажица сусам. Во длабок сад за месење најпрво го ставаме брашното. Со раце го дробиме свежиот квасец и го додаваме во брашното. Ставаме сол, шекер и го наливаме млакото млеко. Месиме меко и лепливо тесто. Работната маса ја набрашнуваме и го ставаме замесеното тесто. Убаво го замесуваме. Длабокиот сад го набрашнуваме. Го враќаме тестото и го попрскуваме со брашно. Вака подготвеното тесто го оставаме 1 час на собна температура да надојде. Работната маса попрскуваме со малко масло. Надојденото тесто го враќаме на работната маса и уште еднаш убаво го замесуваме. Потоа го делиме на 8 еднакви парчиња. Со раце формираме мазни топки. Парчињата тесто ги редиме на кружен кала побложен со хартија. Покриени со кујска крпа ги оставаме да надојдат.
во садна страна ставаме жолчката и го наливаме маслото. Со лажица ја матиме жолчката. Со мешавината од жолчка и масло го промачкуваме на доденото тесто. На крај на секое парче тесто наросуваме сусал. Вака подготвената цветна погача ставаме на претходно загреана редна да се печи. Печиме 20 минути на температура од 200 степени. Испечената погача ја вадиме од редна. Се надеваме нашиот рецепт ви се допадна. Доколку сакате повеќе наши рецепти, претплатете се на нашата YouTube страница, лайкнете на нашите видеорецепти, коментирајте и споделете на вашите најмили. На здравие!